Зошто македонските банки се заштитени бели мечки во монетарниот систем? Од година в година растат профитите, додека стопанството стагнира, а граѓаните се гушат во долгови. Телевизија 24 објави дека за 9 месеци од годинава домашните банки поставија историски рекорд, заработувачка од неверојатни 124 милиони евра. Монетарната власт засега нема одговори како да ги заштити граѓаните од високите камати за кредитите и од провизиите. Тие имаат некоја заштитена позиција во македонското стопанство. Ако ги погледнете финансиските резултати на, би рекол, во наводници, обичните домашни компании, ако ги исклучиме компаниите од тирзовите, тогаш економијата не стои многу сјајно. И во нашите домашни банки, кои се во рамките на матичните банки, кои основачите, не знаме, странски банки, тие покажуваат најдобри резултати. Така да, со следење со компарација, очигледно дека овде има најдобар терен за заработка на банкарскиот сектор. Експертите се децидни дека мора некако да се регулираат каматните маргини, бидејќи банките даваат ниски камати за парите на граѓаните, односно за депозитите, додека наплатуваат високи камати за кредитите. Сугерираат и на поголемо оданочување на банкарскиот сектор. Треба да се обрне внимание многу повеќе на каматната маргина, значи на разликата меѓу висината на каматните стапки на депозитите и на кредитите. Професорот Чукаров пак смета дека финансискиот сектор е најрегулиран во земјава и нема простор за корекции. Трпел многу големи притисоци, а државата мора да дозволи пазарно однесување, бидејќи банките се компании чија главна цел е профитот. Не ги барајте елементите во тоа зошто не реагираат како да е нешто социјално, како да се фирмите кои што работат за профит, како да се социјални институции и се тие треба да помагаат на луѓето. Не. Нивна целна функција е остварување профит. Дали треба се банките да подлежат на некое специјално екстра одночување за тоа што ја имаат монополската позиција, како и сите банки во светот, конечно, е прашање што јас не би можел да го одговорам. Јас не сум за ексклузивитет кај никого, па ниту во банкарскиот сектор. Јасно е дека е монополизирана банкарската сфера, затоа што поголема е побарувачката за кредити отколку што банките нудат. Но никаде не стои дека не може да се донесе нова банка, да се формира нова банка. Ако предходно во 2008 и 2009 година се мислеше дека банките го достигнаа врвот за работувачката од 55 и 59 милиони евра, сепак во 2016 и 2017 година се дуплира нивната заработувачка и достигна 102 и 106 милиони евра. Годинава се на добар пат таа да се зголеми за три пати во однос на минатата деценија.